Богата и несекојдневна новогодишна програма најави градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов. Како што изјави тој, во декември ќе се роди Божиќно село на плоштадот во главниот град. Како дел од предновогодишната атмосфера во градот, на плоштадот ќе бидат поставени околу 60 зимски куќички во кои ќе се случуваат разновидни активности за секоја возраст. Ќе бидат задоволени сите вкусови, од најмладите до највозрасните граѓани, а на средината на Божиќното село ќе биде поставена големата новогодишна елка. Од следната недела ќе почне и украсувањето на градот, така што ќе се создаде вистинска предновогодишна атмосфера. Повеќе од 60-тина зимски куќички украсени во новогодишен амбиент, со мала сцена која што ќе претходи на големата новогодишна забава, каде што во текот на цело време додека функционира Божиќното село ќе се случуваат секој ден настани во кои што ќе може да се најдат или пронајдат сите скопјани, независно од возраста. Ќе има организирани содржини на топ за создавање на вештачки снег, со што ќе придонесеме на новогодишниот амбиент и новогодишната атмосфера. Ќе има посебни катчиња за игри за деца. Содржините кои што ќе бидат внатре во новогодишното село ќе бидат исклучиво од новогодишен и божиќен карактер, така што очекувам дека ќе создадеме една вистинска предновогодишна атмосфера. Конечно е време градот Скопје на своите граѓани, и јас како градоначалник на своите сограѓани, да им дадеме една вистинска европска новогодишна атмосфера, нешто што досега во градот го немало и не се случувало. Градоначалникот Шилегов рече дека фирмата која ќе биде задолжена за предновогодишната атмосфера во Скопје е избрана на јавен повик. Станува збор за компанијата Проивент Солуции. Проектот е замислен преку изведба на штандови наполнети со топли пијалоци, храна, книги и новогодишни играчки и украси, да ја долови и доближи соодветно новогодишната еуфорија. Шилегов рече дека на плоштадот ќе има и новогодишна прослава, но сѐ уште е рано да се каже кој ќе ги забавува скопјани за дочекот на најлудата ноќ.